Ракометниот клуб Радовиш за втори дел од сезоната се засили со искусните Ивица Илиев и голманот Славијан Паунов. Се работи за повратници кои во минатото го носеа дресот на радовишкиот суперлигаш. Ивица Илиев, искусен ракометар, еден од најдобрите стрелци во Суперлигата, кој во минатото беше лидер во играта на Радовиш, секако и во сите останати екипи во кои има настапувано во минатото. Голманот Славијан Паунов носи огромно искуство, стабилност и сигурност на голот на Радовиш, а своето искуство ќе го пренесува и на младите голмани кои до сега го чуваа голот на Радовиш. Велешанецот Илиев и кочанчанецот Паунов во Радовиш пристигнаа од редовите на велешки Бесинов, откако двајцата ракометари минатата сезона беа најзаслужни за влезот на Бесинов во Суперлигата и беа најзаслужни за шесте бодови од есенскиот дел во сезоната. Велешкиот суперлигаш остана без двајца искусни ракометари, а пак Радовиш добива двајца искусни повратници, со што Радовишјани најавуваат голема борба и повеќе од јасно дека ќе гледаме неизвесен плеаут каде ќе се разигрува за опстанок. Според нашите информации, во следните денови ќе има уште неколку искусни засилувања во Радовиш, а тоа би значило дека овој суперлигаш ќе биде значително засилен во однос на први дел од сезоната. Во плеаут сегментот сигурно ќе бидат Радовиш, Струга, Бесинов, Куманово, а речиси сигурно дека тука ќе бидат и Прилеп и Пролет после нивните порази во претходното коло. Радовиш во сабота на домашен терен во спортскиот рекреативен центар 25 мај ќе ја пречека екипата на Струга.